Изминативе 4 години беа вистински предизвик. Скопје беше град во кој што имаше фасади од стиропор, паркирани возила на секаде, бавен и неудобен јавен превоз, прав во воздухот и се помалку простор за одмор и рекреација. Тоа мораше да се промени. Докажавме дека може подобро. Градевме и ќе градиме нови мостови, паркови, булевари, универзална сала, летни сцени, велопатеки и тротоари. Продолжуваме со исти интензитет. Скопје кое ќе расте, ќе се разеленува, ќе се гради хумано и плански, чекор по чекор, со најдоброто за градот на кој ќе му обезбедиме и енергетска и еколошка ефикасност. Нови километри инфраструктура, современа комунална политика, врвни технолошки интернет услуги, врвни културни и спортски настани. Вие одлучувате во какво Скопје сакаме да живееме. Најдоброто за Скопје. Петре Шилегов, Социјалдемократски сојуз на Македонија.